Професоре, вообичаено, кога стана збор за употребата на науката во реалниот сектор, посебно во евентуално докажување на случаи кои што се речиси нерешливи и истерување на правда во светот, најчесто кај нас па и во светот, ги гледаме случаите на такви фантастични докажувања на филмови, кога некој што е виновен ќе се докаже дека не е виновен со употреба на науката. А вие сте дел од еден случај кој што практично не е филм, туку е реален вистинит на ослободување на жена кој што 20 години била во затвор во Австралија, меѓутоа благодарение на вашиот ангажман и ангажман на ваши колеги од Австралија, таа е слободна благодарение на науката. А како дојдовте во ситуација да се вклучите во таков случај и да ни објасните малку повеќе за него? Секако. Видете, ова е точно што го кажувате, дека оваа приказна е една од тие кои што веројатно ќе бидат екранизирани во некоја догледна иднина, бидејќи мислам дека и овие некои приказни што ги гледаме на филмовите се често пати инспирирани од вистински животни приказни. Се разбира малку видоизменети во филмовите. Јас во 2019 година се уште живее во Австралија, во Сиднеј и бев дел од академскиот колектив, да кажам, на Австралискиот национален универзитет во Камбера, каде што во 2007 година сум докториран во областта на молекуларната генетика, човечката генетика и така натаму. И бевме контактирани нашата група за да пробаме да појасниме дали може би во денешно тогашно време, 2019 година, технологијата е усовршена на начин на кој што може би би можела да даде некакво ново светло на еден случај кој што е затворен години предходно во 2003 година. Тоа е коинцидентно годината и речиси истиот месец во кој што јас прв пат пристигнав во Австралија како докторант, да кажам, на Австралискиот национален универзитет. Случајот за него не контактираа дел од правниците кои што беа вклучени во обновувањето, да кажам, на некој начин на истрагата. Ние ги разгледавме овие информации што беа јавно достапни во моментот и помисливме дека може би вистина би можеле да помогнеме. Знаете, тоа беше малку коинцидентно, бидејќи со професорката Карола Винуеса, со која што работевме заедно на ова, баш неколку месеци предходно работевме на едно македонско семејство со слична историја, каде што неколку бебиња едно по друго умираат во тек на неколку години, каде што сме нашле генетска, да кажеме, причина која што ги, за жал, убива во ова семејство децата, релативно млади, под едногодишна возраст. Така што, знаете, се најдовме во една ситуација каде што тоа нешто што не прашува, ние веќе, да кажем, сме го имале како случај и сме го преживеали и знаевме дека секако е можно потенцијално да има некаква биолошка основа, она за што Катлин Фолбик беше осудена во 2003 година. Помисливме и се нафативме. Тоа беше почетокот, да кажам, на приказната. Но, како дојдовте до моментот да се посумневате дека овде науката може да го даде одговорот, бидејќи рековте во Македонија таков сличен случај? За какви случаи станува збор, каде сомнежот научен дека овде станува збор за природна смрт, а не за убиство? Е, така. Значи, видите, ние всушност во последнава деценија, две децении, живееме низ една релативно тивка револуција, а тоа е револуцијата во подрачјето на генетиката во која што работам јас, која што револуција се наметна со технолошката инвенција, да кажам, пронедок на следната генерација секвенциониращки методи, каде што ако некој пат во минатото сме морале многу време и средства и внимание да употребиме за да разбереме една книга од нашиот геном, да кажеме, денес можеме за релативно кратко време и за прифатливи, да кажам, цени, да ги прочитаме сите книги во човечкиот геном, тоа се околу 25.000, да кажеме. И се разбира дека тие можности во науката во
разни области на науката го променија начинот на размислување и во медицината, да кажам, и диагностичките парадигми, алгоритми во известни случаи и лекувањето се видоизмени од темел, заради тоа што добивме нови информации. Прашањето за повеќекратна смрт на деца во едно семејство е релативно старо прашање и прашање во кое што никој пат немало определен консензус, да кажам, на кој начин можеме ние, знаете, кога во едно семејство ќе се случат неколку смртни случаи, каде што биле присутни само родителите или каде што родителите ги наоѓаат децата наутро, например, во лулашката или во креветчето, за жал починати. Знаете како може да знаеме и да докажеме што всушност се случило? И мислам дека, знаете, долго време тој сектор на така наречена нагла необјаснета доенечка смрт, SIDS, познат во литературата, или смрт во лулашка, sudden unexpected death syndrome, да речам на англиски, се сметало дека е многу ретка појава. Например, може би податоци во 80-тите години кажуваат, например, дека во средна класа англиско семејство веројатност е 1 на 8000. И некои математики, да кажам, кои што се тогаш правени со погрешни предпоставки, смета дека да се повтори тоа нешто би било извонредно ретко. Затоа што во едно семејство, затоа што ако е 1 на 8000, по 1 на 8000, да кажеме, веројатноста за два такви настана е околу 1 на 70 на милиони, да кажеме. И тоа е премисата со која што е поставено правилото на Рой Медоу, е научникот кој што го застапува ова мислење во тоа време. Англичанец, кој што смета дека еден смртен случај, да кажеме, е трагедија во семејството, се разбира два смртни случаи сомнително, бидејќи нели не би имало толку луѓе во моментот во државата, да кажам, за да очекуваме такво нешто да се случи, а веќе три и повеќе е убиство, освен ако не се докаже поинаку. И сега ние тоа што го знаеме во генетиката е дека постои одредена група на болести, најчесто кои што го зафаќаат ритамот на срцето, каде што ако во некои книги има определени промени, тоа нешто може да се манифестира со фатална, смртоносна аритмија и во рана возраст. Така што овие болести воглавно се наследуваат на автозомно доминантен начин, значи доволно е во една од двете книги да има генетска промена, и ако ја направиме математиката, тогаш ако се работи за нешто вакво во семејството, тогаш не е супер ретко да видиме повеќе смртни случаи, да кажеме, во едно семејство. И така се изродува во последнава деценија две тоа подрачје на срцева генетика, особено во полето на нагла срцева смрт, каде што веќе знаеме дека во определени мал број на случаи и семејства, меѓутоа се работи за моногенска болест, предизвикана од еден ген, и тогаш веројатноста да се повторува нештото е поголема. Значи, одовде случај дека 4 деца починале во едно семејство, обвината е жената и осудена, одовде обвинувката се чини дека тоа е, речиси, неможно да се случи ако нема одредена генетска проблематика или болест кај децата, така? Видете, тоа, кога ние не можеме нешто да докажеме, дали го нема или ние не можеме да го докажеме, е дискутабилно и може човек да разговара. Мислам дека кога, знаете, секој пат мора да се земат сите нешта во контекст. Мислам дека овие, да, во овој наш случај, да кажеме, ние генетската промена сме ја нашле кај мајката и кај две од четирите, кај двете женски деца. Двете машки деца не ја наследуваат оваа промена. Тие, од друга страна, имаат значителни други здравствени проблеми, кои што исто така би можеле да ја објаснат на смртта со биолошка основа. Меѓутоа, знаете, ова што го прашувате е важно, бидејќи принципот кој што е применет всушност во почетокот на 2000-те години, кога е Катлин осудена, и всушност тој принцип на редкост. И знаете, сега ние не можеме да знаеме дека само затоа што нештото е редко, дека нема да се случи, затоа што, знаете, ние живееме на планета со 7-8 милиарди луѓе. Ако е нештото 1 на 8 милиарди, ние ќе го видиме 8 пати, да кажеме.
Така што тоа е едниот проблем, е што целиот тој принцип на Рој Медоу и тој начин на размислување во тоа време, статистички, кој што е прифатен како правен принцип, е редкоста. Значи, настанот е многу редок и всушност така и заклучува обвинителот во првиот случај, дека да, некакво друго објаснување би било можно, меѓутоа, кога на прасињата ќе им пораснат крила и ќе полетаат, тоа е една вака англиска поговорка преведена на македонски, која што кажува дека всушност не е можно да има друго објаснување. Видете, случајот е многу покомплексен отколку биолошките, медицински, да кажем, аспекти, бидејќи дел од фактички причината как, зошто е таа осудена, аргументите се едно е ова, да речеме редкоста на повторен, необјаснет смртен случај кај дете во семејството, меѓутоа вториото е дневниците, таа води и определени дневници, до кои што обвинителството доаѓа во определена фаза од истрагата, тие се интерпретирани надвор од контекстот во кој што се пишувани, мислам, тоа е вториот аргумент, да кажам, кој што низ годините навака исто така игра улога во конечната одлука. Во реотворањето на случај, практично, каде што вие учествувате со вашите колеги, вие учествувате во самиот процес и како ги докажувате овие работи научни пред обвинителството и адвокатите кои што застапуваат државата. Колку беше тешко да се докаже на адвокатите, на обвинителството, вистината која што вие имате, научната вистина, случајот? Да. Видете, да ви кажа, многу тешко. Многу тешко затоа што Австралија е земја во која што правосудниот систем е на пиедестал. Знаете, тоа е општество кое што разбира дека без правосуден систем функционален и без доверба во правосудниот систем, нешто со што ние еве овдека овие денови, нели, кубуриме да кажам ниска доверба во нашето правосудство, тоа се таму високи двоцифрени бројки, 80-90%, значи знаа дека нема држава всушност. Знаете, без правосуден систем и доверба во правосудниот систем нема држава, нема општество. И се разбира дека правосудниот систем се држи многу тврдо на негови донесените одлуки, меѓутоа сепак има доволна широчина да дозволи дека грешка е можна и еве го исходот од тоа нешто. Така што мислам дека, знаете, невообичаена беше целата постапка, бидејќи во австралијскиот правосуден систем има нешто што или воопшто е тоа, може би во овие правосудни системи што произлегуваат од англиското правосудство, е дека кога обвинетиот долги години, да кажеме, ја одржува невиноста, значи не признава по осудувањето и по поминување еве 20 години во затвор, се уште кажува дека не го сторил делото, значи државата на определен временски период овозможува отворање на случајот еве во овој контекст. Дали ако би се судел случајот денес со денешнава технологија и што знаеме, дали би се пресудил поинако? Значи, мала да релик во правосудниот систем во Австралија што се уште тие преотварање на случаите ги води обвинителството. Знаете, тоа истото обвинителство кое што ве осудило пред X години, сега се разбира дека има определен интерес, така да не кажам конфликт на интерес. Америка и Англија, например, се излезени од тоа, затоа што веќе имаат независно тело кое што ги прегледува случаите. Е така. Значи, ова се отвори прв пат во 2019-та, го водеше обвинителка која што во тој случај во овие процеси не игра улога на обвинител, туку на истражител. Практично би требало да покаже дали има нови докази или не. И има судија кој што е вообичаено пензиониран и кој што е се уште активен и кој што пак независно во известна смисла од правосудниот систем треба да ја гледа работата. Тогаш во 2019-та ние веќе ги имавме генетските наоди, не беше, да речем, работата сосема до крај изработена научно, да кажеме, меѓутоа беа прилично силни доказите, според моето, нашето видување, да кажам, на нашата група. Беа изнесени, се разбира дека имаше и контрагрупа која што застапуваше поинакви видувања на нештата и тогаш во 2019-та заклучи, да речам, тој процес дека нема доволно нови докази за да се било што измени во истрагата. Но во меѓувреме се сменува нештата и конечна одлука, ако не се лажеме, дека да се ослободува. Видете, нештата се сменија заради тоа што, да кажам, знаете,
научната јавност меѓународна се разбира дека ова го следеше многу многу не само во научната, веќе и во да и во општата јавност, меѓутоа дури и научната јавност, знаете, за овој случај се пишуваше во водечките списанија, на пример Nature Science, така ни даваа по 5-6 страни, на пример едиторијали, тоа не се случува да добиете толку простор. Заради тоа што мислам две работи. Едното е што прв пат на некој начин на таква голема сцена овие нови генетски технологии се најдоа во судница, а второто е заради тоа што ова прашање на повеќекратна смрт во детска возраст во едно семејство е многу горливо прашање на планетата. Мислам, тоа е еден значаен социјален феномен и проблем, така наречен феноменот на мајка-убиец, каде што е вистина тешко да се разграничи, ми разбирате, освен ако немате објективен доказ, признание, некој видел и така натаму, мислам, како можете да, нели, нештото е ретко во ред и секој пат е мајката присутна, нели, не би очекувала да е присутен на сабајно во спалната соба на детето, да речеме, нели, некој од соседите се разбира дека ќе е мајката. Така што мислам дека предизвика голем интерес, затоа што се уште има на планетава и други случаи на жени кои што се претежно жени осудени на ово или сличен начин, така да предизвика големо внимание и меѓународната заедница научно оформи мислење дека науката не е слушната во текот на преистрагата и фактички дури се потегна и иницијатива за петиција до австралиските власти, подпишано неколку, мислам, четворица нобеловци, кои што сметаат дека науката не е слушната. Ние продолживме со истражувањата, оформивме голем интернационален тим на соработници, кои што може сега не само на генетско, туку и на функционално ниво да докажуваат дека тоа што сме го виделе е всушност патогено и предизвикува болест. Можевме и понатаму да објасниме како тоа мајката е носител на оваа генетска промена, е навидум здрава, иако што со значителна здравствена историја за губитоци на свест и така натаму, децата, да речем, починати во рана возраст, така што на крајот системот мораше да попушти пред тој притисок, се замеша и Австралиската академија на науки и уметности и така натаму, така што на крајот системот мораше да попушти и уште еднаш во краток временски период да го отвори процесот во кој што беа изнесени многу повеќе, да речем, аргументи во подрачјето на генетиката. Мислам дека и во делот на педијатрија, особено за едно томашко дете, имаше значителни нови видувања на нештата што би можело да биде таму причината. И се разбира, дневниците беа за прв пат, повторно е тоа дело на науката, вештачени од форензички психолози кои што ги гледаа работите во контекст, а не само, знаете, извадени три збора од една реченица или од еден параграф. Така што тоа што се случи по февруари оваа година, кога бевме повторно за судење, беше дека, да, тогаш се постави тезата дека вистина има оправдана сомнеж, разумна сомнеж, да кажеме дека може би случајното не се случило така како што било пресудено во 2003 година, 2003-та. Во јуни таа доби помилување, бидејќи тоа беше најбрзиот механизам за да може да излезе од затворот, од женскиот затвор во Сиднеј. А понатаму течеше постапка во која што е ова што е ново од минатата недела е всушност судот во Нови Јужен Велс ги укина пресудите, така што таа сега и формално правно невина за она за што била осудена пред 20 години. Моментот на ослободувањето е правда. Значи, науката во функција на правдата, правото, да се обезбеди правда за некој кој што не е виновен. Но моментот на ефект евентуален од ефектот е дека таа е слободна, ефектот е дека во иднина поинаку ќе се гледа на овие случаи. Но ви имате истражување каде е ефектот во поглед на третирање на сите тие деца во иднина, на тој синдром, кој што го говорим, бидејќи рекот и во Македонија сте истражували таму случаи, рекот дека се појавува од време на време, дека е социјален проблем. Да. Видете, ние секако како научници, генетичари, да кажам, лекари во професијата во која што сме, имаме и таква одговорност, да кажам, на некој начин овие нови работи да ги, ако можам така да кажам, популаризирале прво и до колегите кои што не се во
генетика, а секако и до, знаете, до семействата имаме обврска, да речам, да се грижиме за здравственото ниво на населението. Знаете, аз често пати тука зборувам со колегите и тие ќе ми кажат, ема, добро, знаеш кај нас луѓето со здравственото ниво и образование и така натаму. И јас често се прашувам, а чива е таа обврска? Мислам, дали луѓето треба сами дома да седнат да си читаат медицина, да кажам, да имаат здравствена култура, или е всушност тоа наша обврска? Во Австралија, да кажем, здравствениот систем и научниците се разбира, и осетяме таа обврска и нели работиме на тоа, и тоа се и тие публикации, кои што веќе еве делумно се преточуваат и во некои конкретни препораки, да кажам, дури еве од ова наши наоди, научни, веќе се преточија во препорака за конкретна пракса, да кажеме. Тоа прашање на изненадна, необјаснета смрт, не само во детска возраст, туку и може да се случи и кај возрастен човек, се разбира, е многу важно прашање. Зошто? Заради тоа што ако се најде дека се работи всушност за генетска електрична нестабилност на срцето, ние можеме да тестираме во семејството и да најдеме кој е потенцијално на ризик, и на тие луѓе им се нудат можности за превенција во смисол на, да речеме, вградување на дефибрилатори и така натаму, кои што го спасуваат живота. Знаете, маката со оваа група на болести е со тоа што во добар процент, всушност првиот и единствен симптом, првата и единствена манифестација на болеста е таа нагла и изненадна смрт. Еве, јас во тој контекст и овие, да речам, контакти со медиумите ги имам и сакам да го популаризирам ова прашање, бидејќи мислам дека, знаете, и ние често читаме во нашата земја, во средно училиште играле спорт, некој дете паднало изненадно, за жал. Така што мислам дека, знаете, со ова прашање всушност се популаризираше, да кажам, во практиките здравствени, нештото што се вика постмортем генетска аутопсија. Значи, дека веќе во потрагата по причините за смрт, особено кога не е јасна клинички, да речам, работата, и кога нема да се најде некаква видлива патологија при обдукција, да кажеме, или микроскопски прегледи, значи останува и генетското испитување на човекот кој што починал, бидејќи тој е починат и, да речам, за тој човек веројатно таа информација веќе нема некое особено значење, на семејството се разбира дека му дава одговор причината зошто, меѓутоа на семејството му дава можност и да на некој начин управува со ризикот. И за наследството има и... Се разбира дека тоа е второто прашање. Едното прашање е што е со луѓето кои што се веќе во тоа семејство, другото прашање е луѓето може да го планираат потомството.